Тетовската реге група со речиси двочасовен концерт пред домашната публика во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово го одбележа 10 годишниот јубилеј од нивното постоење. На концертот го промовираа својот најнов албум. Експлозија од Conquering Lion, од позитивна енергија пред све. Тоа е тоа реге музикава, се обединивме свите до еден, ја мислим овде што беа у куќа, да кажем, вечерва и мојам слободно кажам дека одамна не се десило нешто ваке у Тетово, да се дигнемо онака свите заедно као едно. Многу супер, многу пријатна енергија. Значи се свиреше од новиот албум ствари, ама нормално не ги изославивме старите ствари од прв до трет албум, така да мислим дека луѓето имаја доволно да чуја од за секој уше по нешто. Значи дали некој го сака првиот албум поише, дали вториот, во секој случај мислим дека одбравме од секоја, да кажем, од секој албум помалце за да им да ги задоволиме свите. Со минимален маркетинг некако имаше многу заинтересираност меѓу луѓето, онака сите збореа за тоа едно две недели претходно, онака идеш низ град, ајде чекамо едвај, така да мислим дека имаше огромна заинтересираност, а со оглед на тоа дека немамо свирено од лани овдека, мислим дека и тоа беше еден, да кажем, џокер плюс. Така да како што ја очекувавме и поише од очекуваното ни се деси вечер. Ако не пробаш и ако не го направиш, нели не може да дојде до нечи, уште не може да дознае луѓето дека правиме нешто. Веруваме у тоа дека порукава што ја носи реге музиката ќе е толку моќна што ќе стигне до свите евентуално на крајот нормално. Затоа уствари пред све го правиме ова од ентузијазам наш личен и од лична, да кажем, сатисфакција за тоа што се пуни срцето кога ќе видиш ваке некако нели многу луѓе на едно место собрани за твојата музика и пеа песните, онака значи делимо иста идеја. Што значи дека реге во не, значи може да се каже дека не е комерцијална музика на македонските простори, ама сигурно за едно за краток период ќе стане една од по такви да кажам значајни правци и како правец и како музика. На 10 годишниот јубилеј, Центарот за култура беше преполн со љубители на реге културата и музиката. Гости на концертот беа членови од рап групата Green Out, кои со своите авторски песни се представија пред тетовската публика. Оковите кини ги види во соседа, кренеме нагоре, времето дојде, па колку ни треба да сватиме, дека го кратиме животот кој ќе ни пројде. Conquering Lion најавува во иднина голем број на вакви концерти пред тетовската публика со промоција на нови албуми и песни. Пред се, како луѓе у бендов, увек имало договор кој Тетово не смеа да се изостави. Значи Тетово увек мора да се има респект. Е сега, до сега сме свирали у мало клубче, големо клубче, вакво клубче, такво клубче. До сега ни беше интересно што самава сала нели важи за сала кај што можеш да извадиш добар звук. И ни беше онака предизвик, ајде да го направиме тоа домот на култура, зашо да не. И онака, тоа е тоа, експлозивно. Па, еве за два дена на 9 значи април кренуваме на турнеја, идемо значи Србија, Словенија, Словачка и Чешка овој пут. Здравје значи летово, имамо бајаги фестивали што треба да се пројда. Така да се надевам дека ќе дојда луѓето да не прата, пошто имамо нешто специјално исто на пиво фест од годинава у Прилеп. Заедно ќе носиме уште еден јамајканец како и секоја година традиционално. Така да мислим дека ќе им биде тоа едно дополнително уживање на луѓето општо низ цела Македонија. Морам да се заблагодарим на свите што беа дел од вечерва, значи од најмали како што можев да видим имаше од 5 години до 95 буквално. Така да морам да се захвалим на свите браќа и сестри, свите добри луѓе. Продолжете така, keep the positive spirit.